Пруга кон Албанија. Воскреснува идејата за железничко поврзување со западниот сосед. 1 милион евра ќе чини само изработката на студијата. Избрана е бугарска компанија што ќе ја подготвува. Компанијата на терен ќе испитува каде ќе минува трасата за да се утврди која опција е поекономична. Од Кичево до границата со Албанија, според првичните проценки, ќе треба да се направи железничка линија од 60 до 70 километри. Студијата треба да заврши за една година, а потоа ќе се прави проектот и експроприација на земјиште. Освен со Албанија, Македонија нема ниту железничко поврзување со Бугарија. Пругата кон Бугарија, проект за кој се потрошија огромни суми пари, а сето она што некогаш таму беше изградено, сега пропаѓа. Од Македонски железници најавуваат дека веќе се работи и на овој дел од железничката траса, но до сега ниту една влада не успеа да го реализира овој проект и покрај бројните најави, министерски конференции и потпишани декларации, сѐ остана само на хартија.